Сите треба да учиме од слабостите на системот, но трагедијата не смее да се политизира, порача премиерот Заев. Одлуката за оставките на Филипчи и Хасани ќе ја донесе дури откако ќе заврши истрагата и ќе се утврди евентуална одговорност. Затоа и не смета дека во овој момент треба да ги проследи оставките кои се архивирани во владата до собранието. Секој е заменлив, но истовремено не смееме исто така да се поставуваме несоодветно заради тоа што некој заради скриени политички побуди или заради други скриени намери нешто бара. Треба чесно, транспарентно, отворено да дискутираме, впрочем, како што се дискутира. ВМРО-ДПМНЕ и денеска побара од собранискиот спикер Талат Џафери да ја стави на дневен ред одлуката за разрешување на член на влада, но Џафери тоа не го направи. Согласно договорот, собранието работи само до следниот петок, затоа што потоа почнува кампањата за локалните избори и целта е да се превеслат целиот овој период од некаде десетина дена и оставката на Венко Филипче да не се достави до собранието на Република Македонија, а во исто време да не се стави точка за разрешување на Венко Филипче како што бара ВМРО-ДПМНЕ. Целта е јасна, а тоа е да се заштити неспособноста и криминалот кој што чини човечки животи. Дуи смета дека оставките се висок морален чин, но уставот и деловникот мора да се почитуваат. Здравствените институции според нив функционираат без проблеми. Секој министер, без оглед на која институција води, а тука особено го имаме конкретниот пример, е обврзан да ги заврши своите обврски до последната минутка додека служи во таа позиција. Така што немаме никаква пречка во функционирањето на институциите. Пратениците од ВМРО-ДПМНЕ денеска присуствуваа на собраниската седница. Тие вчера си замина од собраниската сала во знак на револт поради неприфаќањето на предлогот за разрешување на Филипчи и Хасани.